Американ колежот. Американ колеж Скопје вчера со свеченост ја започна новата учебна година. Овој универзитет е дизајниран и работи според образовниот систем на САД, а наставата се изведува според високи американски стандарди и на англиски јазик. Новина од оваа академска година е воведувањето на правен факултет. А покрај тоа, пошлиме магистерски студии на македонски јазик, прераснавме во универзитет со преку 1000 студенти, меѓународни професори, исто така се зголеми бројот, имаме меѓународна упис на студенти од други држави. Во своето обраќање, новоименуваниот американски амбасадор Филип Рикер рече дека и тој е кадар на истата образовна програма. Универзитетот е поддржан од бизнис совет составен од 40 на македонски компании, кои покрај тренинг и практична работа на студентите ќе им овозможат и вработување по завршувањето. Ова беше и последната